Кой не слушнал или кој повеќе или помалку не знае за манастирот Свети Ѓорги во преспанското село Корбиново, гнезден во утробите на Баба планина на 1100 метри надморска висина. Последниве 5 децении, откако започна неговата вистинска валоризација со значењето и вонвременската уметност на фреско живописот, изработен на крајот од 12. век, се нарекува светски бисер на средновековната византиска уметност и наше неизмерно културно богатство. Но колку се грижиме за него? Екипата на Алфа Телевизија деновиве го посети ова духовно светилиште и се соочи со една атмосфера на запуштеност и зачмаеност поради неколку годишно запирање на консерваторско-реставраторските работи врз објектот од надвор, но и на внатрешниот дел каде што се наоѓа она највредното фреско живописот. Не дочека само скелињата, а нашиот домакин Митко Ристевски од Корбиново, чија фамилија 4 децени се грижи за ова светилиште, беше видно вознемирен и разочаран поради инертноста на институциите, кои, како што рече, манастирот го препуштаат на забот на времето. Останавме само ние да се грижиме за овој историски споменик, бидејќи најверојатно почнува веќе и државата и црквата да креваат раце до овој манастир, што за жал е еден од најскапите, најзначајните културни споменици не само во Македонија, бившиот простор на Југославија, него пошироко Европа и светот. Меѓутоа, за жал, тоа е тоа. Времето на транзицијата најверојатно многу време траи, а овој манастир оставање на милост и немилост веќе е 7 години, стистат меѓу 120 стубови однатре и однадвор, да обстојува. Нека простат сите, меѓутоа манастирот обстојувал повеќе од 800 години, ќе обстојува и понатаму. Меѓутоа, честа на луѓето кои треба да се грижат за овој историски споменик, на вистина е на многу ниско ниво. Тука, ставен под клуч и препуштен на себе, пред 2 години манастирот ќе изгореше, ако навреме не стаса аренџерите од Националниот парк Пелистер да ја сопрат огнената стихија. Пред 2 години овде имаше пожар во кој помогнавме, пожарот стигна до 300 метри до манастирот и за среќа успеавме да го спречиме. Грижата за манастирот е на Националната установа Завод и музеј Битола, откаде што ја привршува техничката документација за заштита и консерваторско-реставраторски работи на самиот објект, а во втората фаза, во некое подалечно време, на ред ќе дојде највредното фреско живописот. Процесот на изработка на проектната документација и проектот за конзервација кој што во оваа фаза се однесува на архитектурата, воопшто не е запрен изминатиот период, туку се работи напротив интензивно, особено оваа 2019 година, и можам да кажам дека наскоро ќе биде епилогот, значи проектот е веќе во завршна фаза и за, да речеме сега, до крајот на годината или најдоцна на почеток на следната година, ќе се завршат сите административни процедури и она што е во план е веќе наредната година да се почни со работа на терен. За жал, вакви ветувања имаше и во 2016 година, но некако волшебно исчезна и Корбиново несетно беше ставен во кибернација и препуштен сам да се бори со својата судбина, како и 800 години предходно. За неговото значење и огромните можности за туристичка валоризација посочуваат и експертите. Црквата во Корбиново е една од најзначајните цркви во нашата држава и едноставно тоа е бисер на сликарството од 12. век, редок пример кој што навистина го нема на Балканот и ние можеме само да се гордееме дека ктиторите, оние кои дале пари да се изгради црквата, да се наслика, оставиле во тој крај репрезент врв на, можам да речам, европските сликарски достигнувања од крајот на 12. век. Би апелирал таквите зафати да бидат завршени поскоро, за да црквата сега во овој момент не може да влези во некаква посериозна туристичка понуда во регионот. И секој турист бара да се исклучуваат спомениците кои се во време на конзервацијата. А за тоа потребна е и инфраструктура. Патот од селото до манастирот, асфалтиран во 70-тите години, годинава ветуваа дека ќе го направат преку Агенцијата за рурален развој, ама се испишманија со на банално оправдување на институциите ненадлежност. Покрај агонијата што се случува околу конзервацијата на манастирот Свети Ѓорги во Корбиново, истото се случува и со патот
кој доаѓа до него на 1100 метри. За жал, агонијата тука се создаде со неговата трансформација во регионален пат, што значи надлежности во некое време и во некоја прилика ќе дојдат кај некои други институции, а тие што ветуваат дека годинава ќе биде готов, едноставно го ставија во адакта.